Строго ги демантирам ваквите лаги, и тоа лаги со опашки да ги кажам, заради тоа што на лидерската средба, кога се отвараше дебатата зошто воопшто се преговара, кога еве предметите веќе поминуваат кај јавниот обвинител, мојот коментар беше: од Ирена Фрчковска сум информиран дека е логично Катица Јанева да бара да ги достави предметите заради одговорност, но веројатно и жената да си бара олеснителни мерки во истрагата. Ние денеска почнуваме со писмена иницијатива на тоа што го разговаравме. Иницијативата значи ставање на хартија сите опции кои што беа разговарани и продолжуваме да разговараме и со ВМРО-ДПМНЕ и со другите помали партии во парламентот кои што се застапени, за да изнајдеме решение. Не се откажуваме. Мислиме дека можеме да најдеме решение. Принципиелно сме поставени. Апсолутно мислиме дека авангардни чекори поставуваме, отварајќи, не знам, како понуда обвинителство за гонење на висока корупција, каде што на предлог на опозицијата, мнозинството во парламентот ќе го бира. Треба да имаме борба против корупцијата.